Дали тој ефект сака власта да ја постигне? Луѓето, судиите да бидат под притисок кога одлучуваат. Па сакаат да биде по нивно, односно да бидат под притисок да одлучуваат во нивна полза. А она што е најинтересно е што ниедна власт не се откажува од оваа ситуација која што за нив е добитна. Они така ја гледаат. Тоа е секаде во светот. Па не би рекол, мислам дека држави со повисока општа и правна култура не гледаат баш така, дека системот сега партијата треба да ги искористи судските власти. Тоа ќе морам да признам дека би било многу чудно ако уопште го тврдите во многу држави. Тоа ние мислиме дека со овие болки се соочуваат западните демократии, ама тоа не е баш така. Они имаат некоја природна вградена дисциплина. Кога ја бев во Германија на студиски престој една година, со велосипед кога се возам, трчат жени по мене, викат: "Не овде, мора ваму." А кога бевме во Германија со ОПСЕ да го решаваме овој проблемот со сега новото одделение, зошто нашиот систем не ги отвараше постапките против полицајците? И зошто тие предмети се чуваа во фиока? И кога ги прашаме германците што правите со тие предмети што се чуваат во обвинителство во фиока, тие се чудо не видеа. Дека се случува воопшто. Да, дека е можно предмет да го чуваш во фиока. Не дека тие се сега идеални, дека таму нема слабости и влијание, меѓутоа тој тип на башибозлук е одумрен заради она што го кажав, заради степенот на правна култура